Здраво, другари, и добре дојдовте во втората епизода од Cooking with Mario. Денеска ќе ви покажам како да направите болоњезе шпагети. Сѐ што ви е потребно за овој рецепт се шпагети, 200 грама мелено месо, болоњезе сос, еден морков, една главица кромид и магданос. На самиот почеток во една тава ги пропржуваме морковот и кромидот, додека на друга рингла ставаме вода да зоврие за шпагетите. Откако добро ќе ги пропржиме кромидот, морковот и магданосот, време е да го додадеме меленото месо. Откако ќе зоврие водата, ги додаваме шпагетите во истата и нив им се потребни од 8 до 10 минути за да бидат готови. Во меѓувреме го мешаме меленото месо со цел да не ни загори, а што подобро да се пропржи. Откако ќе биде готово, го додаваме фиксот, односно болоњезе сосот, пошто додаваме топла вода за сето тоа да се претвори во вистински сос. Убаво мешаме со цел смесата да се соедини, пошто ги додаваме зачините по личен избор. Прво додавам три лажички вегета, потоа додавам малку кари, потоа ставам бел лук и за крај додавам црн пипер. Откако смесата ќе се соедини, додаваме малку томатело сос и оставаме смесата да се динста. Во меѓувреме ги цедиме шпагетите и ги сервираме на еден голем бел тањир. А потоа врз истите го додаваме сосот. На самиот крај, по личен избор, можете да си ги декорирате. И тоа беше сѐ од мене за денеска. Се надевам дека ви се допадна мојот рецепт. Доколку е така, ставете лајк, претплатете се на каналот, а ние се гледаме во некое следно видео. Чао!